In touch со доктор Чарлс Стенли, споделување на Евангелието низ целиот свет. Луѓето живеат во малите дупчиња меѓу планините. Прекрасно. Некои од најубавите предели што некогаш сте ги виделе се во овие планини. Така можам да зборувам јасно кога велам дека ние ги сакаме нашите планини, го сакаме нашиот начин на живот. Вајцбург е мал град, ние го нарекуваме срцето на ридовите. Тој е прекрасно мало градче. Растејќи ние бевме толку сиромашни кога ќе се сетам на тоа, кога ќе видам слики и ќе погледнам наназад колку бевме сиромашни. Некако ме зачудува што се чувствуваме толку среќни. Посебно во источен Кентаки некако го имаме овој стереотип за оние сиромашни, мрзеливи луѓе, но сиромашните луѓе мора да работат многу напорно. Големиот проблем се разбира е големиот пад, речиси падот на индустријата за јаглен овде. Знам дека тоа беше постепена работа на некој начин, но на друг начин беше речиси како нешто преку ноќ дека еден ден ќе станеш и индустријата за јаглен ја нема, работата на луѓето ја нема, семејствата на луѓето мораат да се спакуваат и да си заминат. Мојот сопруг, кој работеше на повеќе работни места неколку години, доби црни-бели дробови. Диабетес му беше дијагностициран на неговите 40. Пред нешто повеќе од 3 години тој брзо започна да опаѓа и почна да бара помош од мене за да излезе и да се грижи за неговите животни, а јас ја мразев секоја минута од тоа. Тоа беше борба. Не сакав ништо да имам со крави, кокошки и свињи. Тој продолжи да опаѓа до тој степен што мораше да биде хоспитализиран и веднаш мораше да оди на дијализа. Нашиот избор беше да го возиме до клиника за дијализа на околу 45 минути од тука и назад, 3 или 4 пати неделно, или да се обидеме да направиме дијализа дома. Ме исплаши до смрт. Беше толку изнемоштен, толку слаб и имаше толку многу здравствени проблеми. Не бев сигурна дека можам да го сторам. Тогаш пронајдов. Твоето единствено место да се обратиш е кај Бог кога си таков. И тогаш исто така најдов утеха и мир на умот работејќи напорна, макотрпна работа. Смешно е колку го мразев тоа претходно, но сега се претвори во она што ме спаси. Речиси се чувствуваше како свет чин, нели? За нашиот домашен живот се уште не ми се допаѓа мирисот на амбарот, но имам задолженија, знаете, тука сум јас сега. Овде е мојот живот поради дијализата. Мајка ми почна да го гледа доктор Чарлс Стенли. Кога разговарав со неа, таа почна да ми кажува: треба да почнеш да го гледаш Чарлс Стенли. Тој предава, тој ќе те научи за Библијата. Од тогаш го гледав секогаш кога можев. Сакав да го гледам затоа што е учител и затоа што неговата вера, неговата искреност и неговата автентичност како силен христијански водач се толку очигледни во неговото зборување и неговото учење. Откако Джери се разболе, и јас ја преземав дополнителната работа овде. И така, прекрасно беше да се знае дека се уште можам да го слушам зборот, да ја слушнам пораката и да имам некој пастир со кој се чувствувам поврзана во мојот дом со мене. Од нив научив дека давањето на себе си, да се биде дел од напорот на заедницата и придонесувањето, дека така му служите на Бог служејќи им на луѓето. Се трудам да им помогнам на луѓето да се чувствуваат добро. И откривам дека преку мојата вера го наоѓам тоа во Божјата сила. Исус Христос ме сака, се грижи за мене, одговара на моите молитви. Многу е исполнето кога си дел од помагањето на нешто да започне да расте за да видиш дека е толку успешно. Тоа е она во што се претвора градот Вајтебург, место каде што сите ние заедно можеме да бидеме фокусирани на живење посилен, поздрав живот. Кога поминуваш низ нешто тешко, ќе го почувствуваш неговиот мир и утеха среде ноќ кога се молиш,
souzite i bolkata i go čustvуваš неговиот мир. Јас како личност се чувствувам посилна. Чувствувам дека можам да се соочам со иднината, да бидам посилна за другите и се надевам дека ќе покажам на моето семејство како да го бара тој мир и како да се моли, да се поврзе и да најде таков мир и радост. Следно на програмата во Контакт, кога нашите товари изгледаат неподносливи. Кога срцето ви е оптоварено и телото ви се чини дека е толку уморно, некако вашите емоции се толку исцедени и сте многу обесхрабрени. Всушност, вие само се чувствувате некако оптоварени. Каде се обраќате? Па сите ние имаме моменти во животот кога се чувствуваме оптоварени. Сите ние имаме такви моменти во животот кога чувствуваме дека работите се малку безнадежни, безпомошни или се чувствуваме обесхрабрени, можеби малку разочарани. Каде се вртите кога ги имате тие чувства? Дали се обраќате кон некого? Дали се свртувате кон нешто? Дали барете некој начин да избегате? Каде се вртите кога ги имате тие чувства? Тоа е она за што сакам да зборувам во оваа порака. Сакам да зборувам за целата оваа идеја кога нашите товари изгледаат неподносливи, кога нашите товари се чинат неподносливи, затоа што сите ние или ќе ги имаме или ќе ги сретнеме тие моменти во животот кога ќе дојдеме до таа фаза во која размислуваме: Господи, ние не можеме да поднесеме многу повеќе, или Господи, не можеме повеќе да се справиме. Каде се свртуваш тогаш? Сакам да свртите во Матеј, глава 11, има 3 стиха од Светото Писмо што сакам да ги погледнете, затоа што Библијата е многу јасна за тоа што треба да правиме јас и ти кога ги имаме овие оптоварувања во нашите животи. И така, Исус, зборувајќи им на луѓето од своето време, еве што им рече. Во стих 28 од глава 11. Дојдете кај мене сите уморни и натоварени, и јас ќе ви дадам одмор. Земете го мојот јарем на себе и научете се од мене, зашто јас сум кроток и смирен по срце, и ќе најдете одмор за вашите души. Зашто мојот јарем е лесен, а товарот мој е благ. Исус им зборувал на луѓето кога се чувствувале крајно оптоварени, кои честопати живееле или под фаза на сиромаштија или во сиромаштија, од кои многумина биле робови. Нивниот живот беше многу тежок. Тоа беше тежок вид на живот. Рим владееше и луѓето на кои им зборуваше Исус, повеќето од нив беа во тешка состојба. И така, што им вели тој? Тој им дава збор на охрабрување. Тој сака да им даде збор за помош. Тој вели: дојдете кај мене сите вие кои сте тешко натоварени, обременети и ја чувствувате тежината на самиот живот. И тој вели: јас ќе ви дадам одмор. Еве го Исус, живиот Божји син, суверениот Бог на овој универзум, сега седи од десната страна на таткото. И тој вели: сета моќ ми е дадена на небото и на земјата, значи знаеме каков товар и да носиме, јас и ти. Тој може да се справи со тоа, затоа што Библијата прашува неколку пати: има ли нешто премногу тешко за Бог? Како може нешто да биде премногу тешко за Бог кој суверено ја контролира секоја посебна работа? Кој е сезнаен, знаејќи се присутен, сите нешта се во негово присуство и тој има моќ да се справи со секоја околност во животот. И што ни вели тој? Дојдете кај мене. Сега кога тој вели: дојдете кај мене, како јас можам да донесам товар пред Господ? Тој не само што вели: дојдете кај мене сите натоварени, туку слушајте, тоа е универзален повик. Секој што е оптоварен за нешто може да дојде кај него, изгубени и спасени. Сега човек кој е без Христос може да дојде кај него, но првото нешто со кое треба да се справат е нивниот проблем со гревот. Штом ќе поверувате во Господ Исус Христос како ваш личен спасител, тој е подготвен да се справи со сите други товари со кои ние се справуваме во животот. Тој вели: дојдете кај мене. Кога тој вели: дојдете кај мене сите обременети, натоварени, понизени, што сака да каже со тоа дојдете? Сега, што да правам? Па има нешто многу едноставно што правам, но е многу практично и изводливо. Најпрво му кажувам кој е мојот товар. Господи, еве како ме боли. Дали му требаат информации? Не. Тој сака јас и ти да се понизиме пред него и да му кажеме: Боже, еве каде сум повреден. Еве зошто се чувствувам толку обесхрабрено. Еве ја причината поради која се чувствувам толку заглавено. Боже, ми требаш. Кога ти и јас доаѓаме кај него и го изразуваме нашиот товар, го делиме со него нашиот товар, ние се понизуваме пред него. Бог секогаш го почитува понизниот дух. Затоа, најпрво ќе му кажам за тоа:
Втората работа што ја правам е да му го дадам. Велиш, сега почека малку, како ќе му го дадам? Слушајте внимателно. Кога ќе дојдам кај него и ќе му кажам за тоа, му велам: Татко, Господи Исусе, како сакаш да му се обраќаш, јас ти го предавам ова. Ти рече дека ќе ги носиш моите товари. Јас го оставам ова. Со тоа што го оставам, признавам: Боже, јас не можам да се справам со ова. Знам дека ти можеш да се справиш со ова. И затоа, пред се, му кажувам за тоа и второ. Не му го доверувам тоа, му верувам на оној кој ме повика кај себе и ми даде ветување дека тој не само што може, туку и ќе сака, и дека е посветен да се справи со мојот товар. Затоа доаѓам кај него, му кажувам за тоа, го ставам пред него и му верувам дека ќе се справи со тоа. Не само што треба да му кажам за мојот товар, не само што морам да верувам во него, туку и мојот фокус мора да се пресили од мојот товар кон носителот на товарот. Ако само го задржам мојот фокус на товарот, па Боже, тука е проблемот и Господи, ти знаеш за ова. Ако е така, ако постојано му го кажувам ова, тогаш мојот фокус е на, знаете што, јас не сум му го дал на него. Внимавајте, на кој начин да дознаеш каде си е да ја анализираш собствената молитва. Со други зборови, кога ќе поминете низ молитвата за овој товар и му го давате на него, запрашајте се, колку од времето потрошив за да му кажам и да го опишам тоа. И кажувајќи му за мојата повреда и сожалување на себе си, колку од моето време посветив, дали се концентрирав на него. Боже, знам, ти си суверен на мојот универзум. И знам дека ме сакаш безусловно. Имаш моќ да се справиш со ова. Сакам да ти благодарам и да те прославам. Господи, што ти си носител на товарот, со други зборови, кога ќе почнам да се фокусирам на него, знаете што? Можам да го оставам на него. Се додека се фокусирам на товарот, ќе го земам, ќе си одам со него и ќе продолжам да го носам, а тоа е причината поради која некои луѓе го носат истиот товар од година во година. Тие никогаш не научиле да го остават. Остави го, слушајте. Вие го оставате како одлука од ваша страна. Вие го оставате како чин на вера од ваша страна. И вие го положувате, го отстранувате, менувајќи го вашиот фокус од товарот кон носителот на товарот. Затоа пред се, ние ја имаме оваа прекрасна покана. И тој вели, второ, сакам да го направите ова. Тој вели, земете го мојот јарем на себе и учете од мене, зашто јас сум благ и смирен по срце, и ќе најдете одмор за своите души. Тој вели, земете го мојот јарем на себе. Така, тој најпрво дава покана. Тој вели, дојди, јас сакам да се грижам за тоа. Второ, тој вели, сега еве што треба да направите. Сакам да го земете мојот јарем на себе. Сега, зошто рече мојот јарем, бидејќи тој разликуваше, внимавајте на ова, тој го разликуваше својот јарем од фарисејскиот. Тој мислеше на јаремот на фарисеите, а вие се сеќавате што е јарем. Јаремот е еден вид дрвена рамка што човекот може да ја стави на рамениците и некако преку вратот. И што прави тоа? Им овозможува да ја префрлат тежината за да имаат еднаква количина од двете страни. И тогаш се разбира, тука е тој двоен јарем во кој ги ставаат воловите, така што воловите ги држи заедно некако обединети во нивното одење и во нивната смисла за насока. Така, Исус рече, јас сакам да си ги размениме јаремите, а она на што мислеше е дека фарисеите имаа луѓе под такви прописи и правила и нивната идеја беше дека тие проповедаат апсолутно строго почитување на целиот закон за некој да се спаси, ако Бог сакаше да ги прифати. Па ниту тие самите не можеа да го издржат тоа. И така, луѓето беа ужасно обесхрабрени, обидувајќи се да живеат, не можеа да одат толку далеку на шабат и не можеа да го прават ова и она. И така, сите овие правила и прописи. Тој рече, земи го мојот јарем на себе, учи од мене. Тој вели, мојот јарем е лесен. Сега, што велеше тој? Едноставно ова. Тој рече, дојди кај мене и предај се на мене. Сега внимавајте што рече. Тој рече, дојдете кај мене сите што се трудите, макотрпни и натоварени, и јас ќе ви дадам одмор. Земете го мојот јарем на себе. Тој рече, учете од мене. Сега, неговиот јарем е, тој вели, мојот јарем е лесен. Како е спасен еден човек? Човекот не се спасува ако живее според строгите прописи и правила за служено спасение.
Човекот се спасува со примање на Божјата благодат преку вера во Господ Исус Христос, простување на неговиот грев. Тоа е нешто што вие и јас го добиваме со вера. Тоа не е нешто што го правиме и го исполнуваме. Потоа, ние живееме побожен живот, сакаме да одиме во послушност кон Бог, а не затоа што се плашиме да одиме во пеколот. Одиме во послушност кон Бог од благодарност и славење на Него за она што Тој го направи за нас. И така, тој едноставно го вели ова. Тој рече, види, нивниот јарем е тежок, мојот јарем е лесен, мојот јарем е благ. Не рече, јас те ослободувам од јаремот. Тој не рече, фрли го јаремот. Тој вели, сакам да го замениш тој јарем, што нема да те однесе никаде освен да ти донесе болка, повреда и страдање за мојот јарем. Мојот јарем е лесен. Спасението не дојде лесно. Спасението е преку Божјата благодат, преку смртта на Божјиот Син Исус Христос. И така, кога ние доаѓаме кај Господ Исус Христос, доаѓаме кај Него, исповедувајќи ги нашите гревови, примајќи го Исус Христос како наш личен спасител, превземајќи го на себе си неговиот јарем. Сега, кој е неговиот јарем? Неговиот јарем е едноставно ова: дека ние му се покоруваме како на наш Господар и наш Господ и одиме во послушност кон Него. Слушајте, послушност што возможува преку предстојувачкото присуство на Светиот Дух. Ние не одиме во послушност кон Бога, така што ќе се спасиме. Одиме во послушност кон Бог, затоа што Тој не спасил. Ние одиме во победа, одиме во радост, одиме во благодарност, одиме во мир, одиме во задоволство што Тој ни го даде поради она што Тој го направи за нас, а не она кое го правиме ние за самите себе. Тој вели, сега земете го мојот јарем на себе, научете, вели тој, учи од мене. Сега зошто рече учете од мене? Тој едноставно вели, биди мој ученик, научете ги моите патишта, научете како функционирам. И еве што ќе научите. Учиш дека јас те сакам безусловно. Ќе научиш дека со што и да се соочиш, јас ќе бидам таму. Ќе научиш дека каков и да носиш товар, јас ќе бидам таму да го симнам од твоите рамена. Ќе научиш дека јас сум секогаш таму, сигурно таму. Никогаш не те оставам, никогаш не те напуштам. Дека јас секогаш ќе бидам соодветен за тебе. Ќе исполнам секоја потреба од твојот живот. Така, тој вели, земете го мојот јарем на себе, покорете се на мојата волја и на мојот пат, учете од мене, бидете еден од моите ученици, а тој вели, мојот јарем е лесен, мојот товар е лесен. И така, што се случува? Тој научи како да живееме со нив, без да бидеме поразени од нив. Не се чувствуваме оптоварени, обесхрабрени, разочарани, не се чувствуваме како да се откажеме, како да чекориме по работ на животот. Некако можеме да одиме среде тие товари со чувство на самодоверба, победа и уверување дека Бог има контрола и Тој ќе ги реши околностите во Негово време на Негов совршен начин. Дојдете при мене, вели Тој, сите вие што се трудите и сте обременети, и јас ќе ви дадам одмор. Сега, погледнете го уверувањето што Тој ни го дава овде. Што е прекрасен начин за Него да го каже ова. Слушајте што вели тој. Тој вели, значи, еве ја поканата, ајде, еве ја командата, земете го мојот јарем, лесно е, јас можам целосно да го отстранам товарот. Ако не го отстранам товарот, останувам со тебе под него и никогаш нема да го почувствуваш. Трето, тој вели, еве го уверувањето, не прави никаква разлика. Ајде, нема да те отфрлам. И тој вели, еве го моето ветување, погледнете го ова 2 пати, јас ќе ти дадам одмор. Земете го мојот јарем на себе и научете од мене, зашто јас сум благ и смирен по срце. Ќе најдеш одмор за својата душа, зашто мојот јарем е лесен, мојот товар е лесен. Тој вели, ќе најдеш одмор. Сега, што значи тоа? Едноставно ова, дека кога јас ќе му го дадам и ќе му верувам во тоа и ќе се фокусирам на него, знаете што ќе се случи? Ќе можам да се одморам во душата без негодување. Ќе можам да се одморам во мојот дух без страв. Ќе можам да се одморам во разбирањето на моите околности, дека иако тие можеби нема да се променат, ќе има едно прекрасно чувство на мир, се додека тој не види соодветно за да ги промени. Зарем не е вистина дека јас и ти стануваме немирни кога фокусот ни е на товарот, а не на оној што го носи? Кога јас и ти почнуваме да размислуваме за сите причини, зошто не се грижиме за тоа? Зошто тоа не се менува? Зарем тоа не е причината поради која стануваме фрустрирани, анаксиозни, загрижени и вознемирени, а понекогаш дури можеби и лути? Тој вели, ајде, земете го мојот јарем, видете каков сум. И тој вели, ќе ти дадам одмор за твојата душа. Кој е неговото ветување? Неговото ветување е ова.
Сепак, јас и ти, иако можеби ќе треба да се соочиме со многу тешки товари во животот, не треба да се откажеме. Не треба да пробаме некое глупаво бегство, не треба да се разочараме, не треба да им се предадеме, не треба да се откажеме од животот. Имаме љубезен небесен татко кој целосно разбира доволно така што вели: слушајте, јас ќе те водам, ќе ти дадам насока, ќе те научам на патот по кој треба да одиш. Фрлете ги сите ваши грижи врз мене. Јас ќе ве одржам, јас сум носител на товарот. Дозволете ми да го имам вашиот товар и вие не мора да го носите. Ова е причината што некои луѓе можат да живеат во такви тешки околности и ќе ги сретнете. Тие имаат насмевка на лицето, радост во срцето, задоволство во душата. Сигурен сум дека никој не е секогаш таков. Никој не е секогаш таков. Затоа што сите ние имаме своји подеми и падови. Сите имаме своји моменти на слабост. Но слушајте, клучот е ова. Не дека ти никогаш нема да имаш момент на слабост, туку сакаш повторно да го подигнеш тој товар, но клучот е што знаете што да направите со тоа и како веднаш да го предадете. Господи, ти рече дека можам да дојдам кај тебе, доаѓам кај тебе. Боже, го зедов, извини што го подигнав, прости ми за мојата слабост, ти го враќам, ти верувам во тоа. Сакам да ти се заблагодарам што го врати мојот фокус на тебе таму каде што припаѓа и што продолжив понатаму во животот. Така, кога некој ќе каже, јас имам товари, што да правам со нив? Првата работа што правите е да ги донесете кај Христос. Имате покана, имате команда, имате прекрасно уверување и убаво ветување. Сега има уште нешто што можеме да направиме, а тоа е ние да ги споделиме со некој друг. Велиш, почекај малку. Зарем не секогаш зборувате за тоа дека Бог е доволен? Апсолутно, Бог е соодветен. Да, тој е. Кога го имаш него, имаш се. Да, но запомнете го ова, слушате ли? Кажете амин. Секогаш треба да му препуштите на Бог да ги прави работите на негов начин. Сега слушајте што вели тој. Галатјани 6 глава. Браќа, дури ако маж или жена биде фатен во некаков престап, вие, духовните, вратете го таквиот со дух на благодат, секој од нив, гледајќи на себе, да не бидете и вие во искушение. Потоа тој вели: носете ги товарите еден на друг и на тој начин исполнувајте го Христовиот закон. Носете ги товарите еден на друг. Па како некој друг ќе го поднесе мојот товар? Бог може да стави на нечие срце да се моли за мене, но ако јас, слушајте, ако некој друг сака да го носи, на вистина го носи мојот товар, тој треба да знае зашто јас сум на вистина оптоварен. Сите ние имаме луѓе кои се јавиле или како и да е и рекле: јас се молам за тебе, дали нешто се случува? Но тој вели дека треба да ги носиме товарите еден на друг. Тоа значи дека јас имам право да го поделам мојот товар со некој друг. Ако Синот Божи почувствувал потреба да го сподели своето срце кога бил оптоварен, истото и јас и ти имаме право да го споделиме нашето срце со некој друг. Сега можеби сте еден од оние луѓе кои се премногу горди за да го направат тоа. Тогаш, пријателе, запомни две работи. Ќе пропуштиш благослов и ќе предизвикаш некој друг да пропушти благослов. Затоа што ако одите кај некоја личност и го споделите со неа своето срце, како ве боли, длабокиот товар што го чувствувате во вашиот живот, нешто низ кое поминувате, запомнете го ова. Се што сте направиле е дека сте практикувале грешка. Се што сте направиле е дека сте го практикувале она што го практикувал Исус во моментот од неговиот живот кога тој рече: ми требаат моите пријатели да бидат блиски. Морам да ви кажам, ова е прилично блиску до се што можам да поднесам. Може да кажете, но јас многу се плашам. Знаеш што? Не треба да се плашите. Што ќе мислат тие? Нема разлика што мислат. Она што прави разлика е што мисли Бог. А што слушнавме ние? Тој рекол: ќе бидам љубезен со тебе. Ќе те сакам безусловно. Ќе те земам онаков каков што си. Ќе те разберам. Не можеш да кажеш ништо што ќе направи да ме разочара. Мислам дека имам неколку такви пријатели. Се надевам дека и ти имаш. Гледате, бидејќи Бог избира да користи човечки суштества честопати за да го направи за нас она што тој знае дека ни треба. Не знам со што се соочуваш, не знам каде си во животот, но еве што знам. Знам дека постои Исус, знам дека постои Бог, неговото име е Јахве. Исус е неговиот син. Но повеќето од нив тој е спремен да ги земе сега ако дојдеме кај него, ги оставиме пред него, да му кажеме за нив, да веруваме во него, да се фокусираме на него. И знаете што?
тој е повеќе од среќен, воодушевува. Тој вели дека секојдневно ги носи нашите товари, ако му дозволиш, тој ќе го земе твојот товар. Ако никогаш не сте поверувале во Господ Исус Христос како ваш спасител, знам што носите. Вие носите вина. Вие ја носите тежината на гревот. Единствената личност која може да се справи со тоа е Господ Исус Христос. Сакам да ве охрабрам да побарате од Него, да ви ги прости гревовите и да му кажете дека нему му го предавате својот живот, дека го сакате најдоброто од животот, а тој е единствениот кој може да го понуди тоа. И ако ги исповедаш твоите гревови и му кажеш дека го примаш како твој личен спасител, врз основа на она што тој го направил на Голгота, во тој момент твоите гревови се простени. Слушај, ти не си условно, ти си помилуван, вечно слободен. Духот Божји ќе те запечати како Божјо дете во тој момент. И од тогаш ти имаш некој кој стои под твоите товари, оди со тебе. Ја симнува тежината од тебе и ти овозможува да зачекориш во мир и спокојство, што никогаш нема да ги знаеш додека не го запознаеш Христос како твој спасител и Господ. Можеби ти си верник, се наоѓаш во страшна околност и сакаш да излезеш. Викаш кон Бог, што туку почна да се сомневаш во Него и речи си го мразиш Бог таму каде што си. Зошто едноставно не го пробаш ова? Само кажи: Господи, јас денес слушнав нешто поинакво. Не сум го направил тоа многу добро. Тоа е во ред, тој разбира и само кажи му дека денес го оставаш тоа. Тој знае дека можеби ќе треба да го земеш утре. Кажи му дека го оставаш. Тоа е единствената вистинска, искрена слобода и тоа преку Христос. Ако сте били благословени од денешната програма, ве молиме посетете на нашата веб адреса www.intouch.org. InTouch, водејќи ги луѓето ни светот во поголемо заедништво со Исус Христос и зајакнувајќи ја локалната црква. Оваа програма е спонзорирана преку службата во Контакт и е овозможена преку Божјата благодат и вашите верни молитви и дарови.